Утре не чека тежок и поспан ден. Почнува зимското сметање на времето. Во 3 часот пополнок стрелките на часовникот кои се поместат за 1 час наназад, односно ќе покажуваат 2 часот. Ова можеби на прв поглед делува како шанса, утре вечер да се спие 1 час повеќе, но вака не мисли и нашиот организам. Промената на времето, макар и за 1 час, значи променување на комплетниот биоритам. Секи се многу се осеќа. И шија се од такви работи, највише има проблем. На се влијае на коски, на оно, разбираш, и реума човек што има, значи, болки се осеќа, сегде се осеќа. Зошто е тоа така? Лекарите со следното објаснување. На биолошкиот часовник на организмот му треба најмалку 10 дена до неколку недели да се адаптира према социјалната средина на промената на самиот часовник. За полесно да се адаптира организмот, значи треба да се внимава на исхраната, да се движат физички активности, да се повеќе прават и понавремено да се легнува и станува во тај период. Сепак, проаѓањето од летно во зимско време има и добри страни. Медицинската статистика покажала дека првиот понеделник по поместувањето на стрелките се намалува бројот на срцеви удари. Со враќањето на часовникот за 1 час наназад практично се враќаме на оригиналното време. Целта на летното сметање било да се продолжи 1 сончев час за да се заштеди енергија, но во денешни услови тоа значи 1 час подолго работење на климауредите. Последните истражувања покажале дека поместувањето на часовникот носи повеќе штета отколку корист. Европските земји САД, Канада, Мексико, Турција и Иран се единствените во светот кои во октомври и во април договорено го менуваат времето. Сите останати одамна се откажаа од оваа пракса.